Dimitrije Bužarovski, Despina i Mr. Tox. Komična opera, Votričina su prolog i epilog. Libreto Mile Popovski i Dimitrije Bužarovski. Ohrid, docna no, ploštatče, nekoliko kući na kad. Во приземните простории кафулиња со масички на плоштатчето. Кре масичките поседнати гости, претежно млади. Гужва, туристи, деца, љубовни парови. Na kulturna, muzikalna, emotivna, atraktivna, fleksibilna, seksipilna, komunikativna i taka natakativna. Bogata naslednička, kuća, pasiona za domašni i stranski turisti, dve nivika i selo mešejšta, jedna livada kaj livadište, štana sa konjivo gorno konjsko, dve lozije kaj peštani, gajče sa penta, dobra prilika za ženjenje, para, dobra ili najdobra prilika za maženje, dobra roba, samo da se proba, jedna operska pejačka, ima glas. Zapadneš na gas. Ma ne, sveko što go čulo ovaj glas padnal vo trans. Transkontinental. Transilvanija. Transkop. Bitola trans. Zapaj nešto možda te čujete. Thank you.
далече роднина и близок заштитник на Деспина. По смртта на незините родители, денје ноќе се грижи за Деспина. Па и сака да се грижи. И сака дол крај да се грижи за неа. Раководен кадар во управата за патишта, задолжен и одговорен за снегот. Лански и прекурзија. На половина пат Охрид струга и за кршење мраз на Охридското езеро. Пролет, лето и есен, номче везден кај автобуската на лов, а зиме за време на снег и мраз, дома! Со залитан газ! Ајде, номче, гукни ти нешто! Музика, мола! Во живот твој сум видел се и се што, а не сум спечели лоце то товаришто. Ме тепале, ми грабале оце што, и уште повеќе ме карале за ништо. Но една надежда ме држи сал, без неја пропадна в кал. Деспино, моја судбино, без тебе пропадна в кал. А сега и неговиот иден противник Доксе. Син и наследник на Тофе од Галичник. Тофе кој од дете овцарче во родниот крај со голема мока станува мистер Том фром Канада, Торонто. Онтарио, Силван Авени. Силван Авени и сега неговиот син Доксе е богат наследник Јапи. Супермен, бизнисмен, акционер, капиталист, фабрикант, наследник на три хотели, два ранца, четири прални, две баги, две бензински пумпи, еден царски дом, две самопослуги. Богат во чебот, но уште побогат во душата. Душа македонска. Душа која и песни македонски пишува, ако не верувате. Ајде, нотите, нотите, ајде, ајде, нотите, нотите. Ајде, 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 ајде. Te vido fia si se zaljubi Пазете сега што рефрен су напишал. Ај, ајде, ајде, добро. Добро е. Од прозор ти без постојам, без постојам, звезди бројам, звезди бројам, Раз!
Rafe, Rafael od Gari, duša dava za pari, tret bratučet na Mr. Dox i njegov vodič porodni od kraj. Golem malo biznismen kako i sekao toj kraj, sobstvenik na privatno učilište po stranski jazici, angliski, francuski. Germanski i kanički. Nati, daj mi, sobstvenik na privatna medicinska brza pomoš, rodoljub, čičkoljub, devizoljub i golem ženoljub. Čičkoljub. Vnimavajte se ga! Klima! Oj su! Pić na kvadrat, berber, okrični i po široko vrići! Ej, mili me, pići, striži redom! A brici mi jajca! I jajca i petli, golem idealist, ideal mu se pari, de kupova devizi so dinari, prodava dinari za devizi, švercer trči laž! Samotnik! Ženuva su garancija od 6 meseci, omažuva, rasvetuva, skaruva na odredeno i neodredeno vreme, poželba na klijentite i smiruva. Po gradove poznavam se, sejte, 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 kako komu mu mi na dne. Nejte, na posluga tarčam letam jas, ispolnuo se, što vetam jas. Ajde, dejte, stop! Rečam, rečam, on tretargam, ne piliram, on dulir. Suva vode natrajna, sjajna, nisko, visoko, sredno. Skaruvam, smiruvam, sprižuvam, razbižuvam, do vici tešam, rešam. Ergeni ženam, momi mažam, davam sobi pod nahem, pari nazajem. Marki, dolari, drahmi, liri, punti, šilinci, franci, kanadjanci, kupuvam, prodavam, menuvam devizi, od naši, od franci. Od naši, od franci. Evo ja i Pale! Pale! Paulina od Kočani! Studira turizam vo Ohrid, stipendijanka na fabrikata za orisova arpa. Spije, se hrani i se obopasionot na despina. Dava se od sebe. Mica! Da, Mica! Mica iz Leskovac. Podstanarka na despini i na Pale. Studira psihologija od Skopje, seksologija Vohri, zavljena predstavlja do Jefe. Da, da, nego zaboravi me i Trpe. Građanino celo, korno, konjsko. Kako dete paseki ovci, kozi i magarinja, vatarot na selo, dolno, konjsko, za da gubije vreme, to i zmijite, sviralna šupelka. Ubival vreme, a od zmiji se štital so mantili dolgi, pa mantilite i muzika da mu vlekava krta. Po dušata se sega predava i prodava muzika vo osnovno učilište, ni bratstvo, ni jedinstvo. Poglavne drži časovi po harmonika, penje, piano, violončelo, noge sviri i vopala zbar. Po slobodno vreme sobira legovidi trepki u srednog konjsko drslajica i kosel. Pravi masti, čajavi, melem i prošlici za razni zarazni bolesti, fizički, duhovni, moralni i oralni. Lekova so garancija i na rat. Toj sam jas. Pobelete predstavata Ohridskijot Berba! Prvi čin.
площадчето пред кучета на Деспина, длабока ноги, се появуваат Климе и Валентино. Требаше да биде овде. Кой? Мистер Докс фром Канада дошел во градот. Ке отвора фактори, односно фабрика за пластик од плачици и кркуши. A Comfortview Technology. Me razbiraš? Nova tehnologija, pa mu treba i naša pomoć. Da mu lovime plašici? Da mu lovime žena, makedonka, kja nosit po Kanada. Pa što ki mu je baš makedonka? Galičanec, slušaj se. Sa kada mu stoji sus more, da mu sedi doma. Ako zemlje druga more, ća mu spusti život. Ća mu troši pari more, ća udri na život. Gledaj kako more da te nauči, brad. Niagara, Ottawa, Montreal, Las Vegas, Texas, Florida, Palm Beach, Hawaii. Plaži, erotski masaži, vombračijenski važi, piknici, kazina, žetoni, crveni, crni, zeleni, plavi. Hey! Razvodi, alimentaci, problemi, moki. Razvodi, alimentaci, problemi, moki. A Makedonka to so. Nema problem, ke mu odbereme nekoja kukla. Ama toj veke si odbral, Despina. Pa što treba da pravime nije? Da mu svetime. Amerikanski bubački, home video. Home video, Bob Saget. Home video, si zamislil da iznenadi i predlaganje to brak da go napravi taka što sa sto so serenada, a nije da go snimime. Svatite, najsmešnite video inserti ima da go snimime, super, ušte ga konkurirame i za nagrada $10,000! Samo ima jedan problem so Despina. Što, slučajno da ne se soglasi, da go odbije. Amerika, Amerika, na. More ke se soglasi, garant vedna šama, ima nešto drugo. Glava ta je polna, more čudni ideji. Sa kada mi bide more, o perska diva. Kemu bara? Metropolitan, Vienna Stadtsum, Milanska skala, Dresden, Paris, Bayreuth, Frankfurt, Majski operski večeri, ej! Maestra, menadžeri, Texas, korepetitori, režiseri, Las Vegas, masaži, piknici, kazine, i žetoni, crveni, crni, zeleni. Maestra, menadžeri, korepetitori, režiseri, maestra, menadžeri, korepetitori, režiseri, crveni, crni, Texas. Što će biti tamo, ne je naš problem. Nije da mu je spakuvame ovde. Psst, jevi, idem. Good evening, Uncle Docs. Good evening, Mr. Docs. Kode si ti? Znaš koliko je tajmot? Pismo, Uncle Docs. Od Despina? Od Stopanska banka. Za mis Despina? За мене, Uncle Docs, барав кредит за ново предпријатие, you know, rent-a-car. Што, лимузиња ќе купуваш? Домашни животни, animals. Animals, rent-a-car, коњи?
Немате ве бензин? Не, коњи, онкъл Докс, имаме бензин. Рента кар на домашни животни за туристите. Овци и кози, кокошки и мачки, папагали, славе, канаринци, кучиња, желциња. Така туристите ќе се чувствуваат како дома, како дома, како дома, како дома. Разбира мачки и коде нас во Канада има кучки, ама овци, кози, кокошки. Млеко, тонко, док, што туристите го купуваат, не млеко. Бела течност полна со микроби, бацили, вируси, паразити, амеби. Без ни најминимален минимум на белковини, витамини, ензими, антитела, лактоза. Странските туристи сака да пијат само природно овчко и козјо млеко. Козјо млеко. Неѓат сакаат кравјо млеко. Good evening, мистер... Мистер Докс. Ало, мистер Бокс. Ај, мистер Докс. Да, Докс, како дрво. А, хай, мистер Докс, како дрво. Банката, онкол Докс, бара гаранција. Само малку пари, малку пари. Не може, не дава. Ме одби, ќе се убијам. Капари веќе локација, ефтина багатела. Наделеше туша дало за кози, гранки, трева. Првата рата веќе уплатив. Така ги држам камповите, елеше с гранище, бибанище, светинаум. Ке субијам, пак ќе пропушам! Што е за тебе, Докс? Малку пари. Малку. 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 Што е тоа за тебе? Што е за тебе? Ке се убијам, ке се убијам. Паке пропушам, паке пропушам. Што е за тебе, Докс? Мене пара, пари. Не може. Не давам, не давам, пари. Не може. Ама ја не су дојден овде за пари да дава, туку да се жена. Да ја средиме прво работата со Деспина, па ќе прајме му абет и за ова. Климе, подготви ли се што требаше, бе? И, се е готово. Музичарите ја навежбаа серенадата, ене ги чекаат зад кьошон, камери, светло. Само уште ти да запееш. Ајде, сега држете нама. Тебе дав ја ми што глас беше. И глава младзи,
Е, не, а десни не гледаш серенада да твоя пати. Слезам долу. Пей си ти. Терай, мистер Докс. Каравано, това е, пардон, цита лад, каравано дупи напред. Теми до я си деса. Тори чин. Тьошот пред куќата на Деспина. Се појавуваат Доксе, Рафе, Климе и Валентино. Валентино држи огромна ролна од хартија, план од некаква куќа. Ima grupa germanski turisti.
денес имам група шваби, ќе ги сместам во куќата на Деспина. Со Нифивије. Меѓу Нифивије. Собата на Деспина. Ова врата тука ви е. Собата Трета врата лево бројки десно. Јасно, јасно. Трета врата десно бројки во лево. Вие директ во оваа врата. Па ќе се согласи ли Деспина? Нема да се согласи. Мис Деспина со години чека прилика како тебе, мистер Докс. Не ја интересираат овдешните голтари па распори лигуши. Ја знам јас Деспина како диже, како мала сум ја... Таа бара сериозна прилика. Визи, мистер Докс. Визи? Пасош, визи за сите земји во светот. Ма не визи, мистер Докс, туку визи, на германски, односно, лайкају комбу, како вас, прилика, мистер Докс, мислам како тебе. Деспина! Добро утро, Деспино, и извини, извини. Добро утро, зошто да извинам, нема зошто. Ако нема зошто. Синоке, мистер, оноке скапо полноч, за вас пеше серенада, серенада. За мене серенада. Душа ми пека за тишина мир. Домашна клима, собичка мала, цвеќе на балкон, дрвја во дворче, птички да пеат. Аранжмон, таков преземов на себе јас, птичка таква топлина клима, мистер Докс е само кај вас кима, собичка чардак и на... Со група туристки, мислам германки, ќе го доведам денес кај вас. Пс, вампирот! Одам да подготвам се. Здраво живо, номче наш. Ми изгледаш нешто очклопнат и невесел. Ме болат бубрези и коскиве ме вртат, а срцето ми тропа бам-бам-бам. И главата ко каменјата е полна, а целата ми снага за револна. А и ноќеска доживеав се што. Тропање, пукање, викање. Кои беа бре они, а? Тие се они од ноќеска. Кои се тие? Не, некои американци, полни со пари. Бара да купат сукало, родан, разбој и вретено. Се што во Америка имаат сетено. А ти од автобуска, ако не се лажам. А гости, како? Слабо. Ништо. Само кампери, голтари, вошкари. Слушај, имам група. Шовапки, видуе ги капари, нуди мир, култура, знаеш как домашна атмосфера, топлина, поглед. Само провизија нуди за мене мала. Колку? 10 на 100, много малко. 11. Ах, му дадам збор на видео. 12. За некршење збор познат сум во градов. 13.
знаеш, добар маш не си стои на зборот, нели? Ајде, трчај, подсуреди, подзачисти, проветри, цвеќе во вазните, топла вода, чисти крпи, знаеш как мислеш, бабите. И тоалет хартија мека и дебела. И ер кондишн! И во секоја соба, круши, јаболка и вишни. Ајде. Втора слика. Чардак од куќата на Деспина. Мица и Пале ја чешлаат и дотеруваат Деспина, а во околните куќи жените суредуваат, метат, чистат, некои плетат мрежи и пеат. Ти воду.
фабрикант, всякада отвори фабрика во градот. Ме видел и се заљубил, чул образована, музикална, скромна и чесна. Всякада ме земе за жена и да ме води во Канада, Торонто. Пст, никој доаѓа. Климе, тој треба... Се договорив. Бре, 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 се договоривте. Со кого се договоривте? Што се договоривте? А, што се дотеруваш? Нема сега излегување. Добивме германски туристи. Са аутобуске? Па да ме колјаш не верујем. Швабе аутобусом. Па то мора да су неке слушкине, пензионери, вуцибатини. Сема, каква автобуска? Се гутери, кампери, шлям. Валентино. Туристички агент ни доведува група. Суредете, зачистете, проветрете. Цвеќе во вазните. Знаете какви се швабите? Леле, ами немаме цвеќе. Оди да купиш и сапунчиња, и шампон, и туалет хартија, и некој дезодорант. Ма пожури чека номче, па могу да бану из небуха. Ма знаеш какви су швабе? Полека бре да здивнем малку. О, добро, одам. Вие знаете, топла вода. Ма немој да бринеш. Pričaj dalje kad čujem stranac bogatar, sva se naješ. Multimilioner, biznismen. Prvi kompani, četiri banke, dve regele, frizerski salon i votava, i vo Toronto. Hotel Virginia, hotel Las Vegas, Niagara, Javiera, Čvo, Kalifornija, Helikopter. Pa svijet bogatstvo nema granica. Redovna start je jedna benzinska pumpa, benzinska pumpa. Ja, moj san! Tvoj san, studira psihologija. Pljujem je na našu psihologiju, moj njevo je to, od čega živiš svaki dan. Benzinska pumpa na autostradiju, kanadi je slušao rinu, kafeći se zvoni, ostačići se pumpe, sve sami fini svet, Mercedes i Benzin. Kotiraš visoko, možda čak i gledala sam neki film o Las Vegasu. Kockarnice, žetoni! Devojke, kemo postavam uslov i vas da vezeme so nas. Možeš, osmelila bi se, možam, zaljubene do uši, nevo situacija da odbiva. Ke vezemam so nas, ima kup koli, šofer, Ja prošpartam je cela Kanada, Niagara, Otava, Montreal, Amerika, Hollywood, Miami Beach, Florida, plaži, piknici. Makedonci od Prespa, od Debarca, od Bitola. Despo, molim te nama, benzinska pumpa, ne podnesu vam benzin, onda neka bude hotel, jel važi? Mogu ja u hotelu, recepciju, direkciju. Ma gde smo, bogati, ne vozaš li ti nas, a? Moje za ne verovati. Devojki, pa lično se zapoznav so niz. So niz? Mr. Docs i Mr. Raff. Mr. Raff? Biznismen i Raff. Opština im obezbedila dva apartmana i limuzina šofer, ama ti je ne ljubele hoteli. Sakale mir, tišina, cvetinja na balkon, drvija vo dvorče, po nekoje borče. Slušajte dobro. Pije genojna sa grupa germanski turisti, ove kaj nas doma, kaj nas doma. Ja. Ova soba do moja da mora
со сати лиди. Дали пашно, дали грчи, дали на подпори комурата, наступай на сцену, Мицо, утро, Мицо. Iz velike daljine, to vajde Albanci tamo preko. Sigurno. Tri graci, tri ubavici, što ste zastanale kako kobri? Gi čekat, mistrite od Kanada. Ma Klime, pričaj namo. Što da vi pričam, milijarder? Pet banki, naftna kompanija, tri benzinski pumpi. Jo! Ah, onaj drugi, Mr. Raff. Biznismen i laf, a včera nova firma rentaka. Divota! Čekaj, ne podivuj vednaš. Rentakar na domašni životni, kozi, ovci, mački, psi. Je li to u Torontu ili Miami Beachu? Ovde, vo ohriti, vo struga. За време на сезоната им издава на странците по камповите кучиња и мачиња за галење, овци и кози за млеко. Локација Елешец. Стани, стани, капирам идеја. Шваба остане рада, дише да свежи и јутарњи пасту. Моза пршти ростолишча виме јој се надима где то има. Muze kozu, mušu koje često zdravo sveže, koje mleko, bolje relaksacije za dušu i telo, pa kozu je nema li koko. Zar ne veru vaš? Oni bi prekla za šoklje u tamo, nego sredi svoj dupi u gamati, ili bukne pika na vede, ja ti prekla vaš. Patiš li što zboru vaš? Bojim se ukrašćem u izu, jednako da teže bolje mi izu, kao je. Čudo bih napravila od toga i tako rovar. Star! Ovo je vako vako. Ne znači da je za tebe i se rovara. Ovo je še. I golemo čudo zdravlje. Ma šta za nove? Sad da se potucam tam u nepoznatom i nesigurnom svetu sama. Pa dođi ti u rentakaru. Bićeš putujući agent, menadžer, špartaš naokolo, obilaziš kampove, struške i ohridske, a prebaciš se i sa one strane planine, Oteševo, Pretor, Krani, pa i hotele uzmeš. Ljudi vode, bre, sa sobom, kucu, macu, tim dođe kod domaća atmosfera. Ma ja se ne možem, ja sam stipendijant na fabrikade Zorizu Varpovo kućanje. Ma vratit ćemo im stipendiju sa 1400 kanate. Radiš pučinku, ima da te vidi Bog. Ej, paze tebe, gojevnukot. Nomče. Nomče, mre kakav evnuk. Pojavi kako poraćam. Što je, nomče? Što? Si gobe si od nos od kako si te gali da ti potonale. Pomagaj, pomagaj, brate, trpe. Oti ako ne potonale, će potonat. Za pomoć ti se obratil na pravat adresa. Učitelj muzički šampion trevji, to sam jas da se falam na cel glas,
музиката печна любов моя. Тревките први на човека лек, музиката перва любов моя. Тревките први на човека лек. Спаса вас, будам яс. Спаса вас, будам яс, будам яс, будам яс. Лековите билки знам на три. Ама ово и пееше на Деспина. И да видиш сега, се облекла, се дотерала никогаш вака. Трпе брат ти, сестра ти, татко, майка, зборува и на Деспина. И зборува, нема никаков проблем, ако е чесен. Кой чесен? Американецо. Време да се удоми кутрата и та. На љубавите години мина така, на ништо одбираше, пребаруваше, одбиваше. Ке изборувам, не бој се. И? Што ти не боруваш, слабио? Епа тоа што ми рече ти и што ми викаш, бре, не сум глув. Што ти реков, бре? Што ти реков јас? Да ја фрлиш на ламјата в уста. Да му ја дадеш на американецот на послушавник. Тоа ли? Да ја однесе. Со се куќа, со се нивје, со се лозје, со се кајче. Што ти реков, што ти реков, што ти реков јас? Јас ти реков, да и кажеш, да и кажеш, да и кажеш. Што ти реков, што ти реков, што ти реков јас? Со се куќа, со се нивје, со се лозје, со се кајче. Колку години јас и ти сме пријатели, а?
Од истото село ние сме двојца, заедно растевме, игравме, пасевме овци и добиток. Ја свирев шупелка. Убаво пеше ти, море момче, кога ќе писнеше и кај ќе ти беше крајот, море момче, ато си го школуваше гласот. Московската опера плача за таков глас. Чекате, запри, чекате. Дали некога сме се скарали? Не, не, никогаш. Дали некога сме се степале? Еднаш. Еднаш? А дали сум ти направил некоја нечовештина? Бог да чу. Почесен човек од тебе ни се родил, ни ке се роди. Па зато ти велам. Што ми велиш? Да ја наговориш мојата деспина. Ја наговорам да е таква прилика не се пропушта. Да не и лета умот да не се лаже. Зеш се ќе запусти нивје и лозје и куќа и пента и кајче и мене. Тебе. Што ми е мене да лета по американци? Гледај ме здрав. Прав, силен маж! Здрав, прав, силен маж. Деспина, јас со неа, не и треба ништо друго. Јас сум овде, ти си онде, ќе ни бидеш кум. Лоѓето над пештани, ќе ти го препишам тебе. Младо ени, филоксера, ни пеперница. Ни ќе кажеш, дека не, никако, американец. Парта лашко, хулиган никакве, копта манга, не разбирам. Пештачки бит, пештачка коса, пештачки мустаки, пеп! Чекај, разбрав, добро ме учиш ти, а да те поучам сега и јас. Во моји очи, единисти ти си, но во деспини ните со сема десети. Изкуткан, смачкан, небричен и валкан, од нос одметли, од душите потерале четки. На тебе лошула заледна знам, од војната не сум ја видел чиста, ако сакаш скапи се многу често. Мицо! Пале! Чекай, чекай, бле, да не сум завашил. Ајде, оди, питам како одиш. На пену ти како? Исправи глава и покажи става. Твојта кожа, како да се штави, ке мора некој мелем да се стави. А очи црвени, курелави, и ногти пал високал, вовле чисто мачти. Наѓаш мани, лакново јајце бараш, па ти да не си подобар, бре! Е, па и јас да сакам да се женам, ќе мора да се менам. Но сега да се жени сакаш ти. О, ајде, барај, гледај уште што! На шта е, момче, нешто си ме звао? Слушај, оди одма да ми купиш една модерна кошула, отекс, ме разбра.
i kaži mu na klime da bide poručak vo berbernicata za mijenje, glava, striženje i bričenje. Jao, jao, dolaze! Ko? Dolaze švabe, švabe turisti! Jao, gde spino? Čujete, dođa, ulico, pale! Trpe! Vidaj, ti tam, ja zovde, ti tam utrpe. Dobro, evo, a pretrpe, ne sedeliš od anterijava, će zamrzne srede leto. Čekaj, gospodin Trpe, tiha muzika, štimung, znate nešto od Wagnera i Baha, švabe to vola. Agencija turizam, one pardon, eine Reich Programm, eine Exkursija, Ausflug do bis Sveti Naum und Sveti Sau. Na večer, ein Abend, Besuchen, Palas, Pas, Palas Bar, Ohridsko leto, Ohrid, Sommer Festival, Musik, Musik, Spaß. Was für eine Schönheit. Lieblichkeit, Herzlichkeit, gehen wirklich exotisch, natürlich, attraktiv. Was für eine Schönheit, Lieblichkeit, Herzlichkeit, gehen wirklich exotisch, natürlich, attraktiv. Was für eine Schönheit, Lieblichkeit, Herzlichkeit, gehen wirklich exotisch, natürlich, attraktiv. Meine Dame und Herren, dozvolite, erlauben Sie mir vorstellen. Hausfrau, Fräulein Despina. Gastgeber Nomce. Da, ja. Unsere junge Mädchen, psychologische und touristische Studenten. Mädchen für alles. Miza und Palles. Und unsere Maestro Trpe! Meine Dame, meine Herren, guten Tag! Guten Tag! Fräulein Despina i jas! Und ich! Und Sie! Wie Boże lubamy dobre dojde! Willkommen! Willkommen, meine Damen! Dankeschön! Das ist Haus mit Billigzimmer, mit Potreba. Mit Gebrauch. Mit Kuina, Topla, Voda, mit Frischner, Telefon. Telefon! Despina, Ias. Und wir. Wie Boże lubamy dobre dojde. Dankeschön. Mir, Tichina. Fede. Zweke. Ruhe. Balkoni. Blume. A pogled mejzero. Blikant zez. Da. Zez više. Da, германски вестници. А сега, ве молам, одберете си соби. Ве молам. Аус зухен зимер бите. Да, да. Каков што е таков дебели куф, можеш да го држи суф, но как ви те отнози времето пройде, нека да ни до тоа да дойде. Шта му знаш, не изгледа ми еманципован баш. Американски, фокстрот, аха, па нема проблем. Ама како нема проблем? Како нема проблем? Па пропадна! Ооо!
Фиксова Зимерфрей. Не разбират, не разбират, каже на американски. Но не съм, защо не? Но съм, ако не? Thank you very much. Защо не? Ако не? Море, ови сте девизни туристи. Ова соба не е за издаване, до клозет е смърди. Не е хигиенска, санитарна, забранена за туристи. Соба, много се уморени от пат. Мора негде веднъж да се сместа. Не може! Не може! Очекувам молер по тази соба, дадов капър, полна е социмент, варчети, клетуване, грунтиране. А да проверим! Що? Да проверим! Да проверим! Не може! Dobar den, gospodin Nomče. Što se slučiva ovde? Dobar den. Dobar den. Ke vi kažeme se pored. Zabi dva. Zabi tri. Ni iskr šilja bi tanki zli. Lele štopke zgrade, baco i nove zgrade, ili duše zgrade, duše zgrade, srce se uspane. Zgrade, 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 že dokseta. Rafe, dolazi kod mene u sobu. Despina. Dokse. Hey, Valentino, was ist das? Wir sind... Ach, mein Gott. Seid ruhig, meine Dame und Herren. Das macht nichts, nichts. Das war mazedonische Zustände. Kein Problem für Sie. Mazedonische pluralistische Option, neue Demokratie. Borba na mislenja. Unsere Kampf. Jetzt alles ist vorbei. Uživajte. Uživajte. Freuen Sie sich. Heute Nachmittag wir waren nach Sveti Saum, Sveti Naum, Sveti Kaneo, ja, Sveti Spas, Sveta Maria, Santa Maria, Santa Barbara. Oh, wunderbar! Трети чин. Приквечерина пред кучата на Деспина. Редки минувачи. На вратата на кучата се появува Мица и проверува кой има на улицата. По нея излегува и Рафе. Во той момент от берберницата излегува и Климе. Thank you.
li nešto za oko dok? Znam. Znaš? Slobodene, štom čule za fabrikata što ćak radi, et naš go puštila. Zar istina je? Da. Zar ne me pozenjaš koji su? Dok se trpe, trpe, dok se. Što će ja mi ne ovoj štos? Ražen plan, genijalen plan, genijas. Izmit da smatam već. I jas. No da vi raskažam se po red. Popladne torpe so moleni hiljači bihilki masni razni pasti za droga od star bez dva zaban noć o strašna ta tepačka bedno moće za žal. Super plan, da glava tam mi se radi. Mesto torbe, kaj nam će dok se dadi. Natra i sa desni nam muzički čas da vodi. Ne beše lesnoho se to toha, moraše vednaš nešto da se stori, izmisli brzoho prikazna jedna. Poznata firma se interesira, neko vite mele mi da ti financira, da to mora da ti patentira, kon nova do pratija malku, oskaj konja ti pivo jedno. I pivo nego trpe blaženi pijan, ne se nervira i fantazira. Mam ti od nego kaj dok se se najde, marama preko lice da strije. Se zbuni v te i bije. Se na tamo sebi je jasno. Da pripremim desminu, idem sada. Ćao! Super plan, kaj kline kvar se roni, tog mu taka. Mesto torba, daj momče, dok se da oni. Notra, i so desmina. Само се мисла на што ќе свириш онко докс? Се знует на телефон. Ličam na sebe si. Možeš da mi istere i oko i nos da mi... Ahu! Trpere, ne ličiš na sebe i ti nastrada zaradi mene.
од оние ганстери? Од каде ре овој мев? Ме утира по мев, отецен. Ама ти се промени у гласот, еј? Од злобот. Ау, забите, се ме боли. То те намацка, а легни на кауча. Сега да мируваш. А, како до сега да трчам, скокав, ох, мори, се ме боли. О. Да лежиш мисла, да не си мрднал, не шале со очите лево-десно, затвори ги, можеш да ослепеш. Како ре? А? Така, таков е мелемот. Отвориш ли очи? Зема е штап и оди пред црква и питај по пазари и по улицицките. Со подадена рока е вака. Штом со деспина ке завршо час, мелемот ќа ти го избришај јас. Чичко трпе, ке пиете кафе или? Прво часот, да го повешпаш гласот. Ради млади? Пучини од Верди, трети син. Па ти како прв па да го слушаш. Пучини од Верди? Мусорски од Моцарт. Кантато модерато, не си чул? Извор очи красни. Боже, хе ми рати, патети Марија. Јо, папуанац, неки отерача нам госте. Кажите, Косте, питам те шта ќеш ти овде. Ја шта ќем овде, мори, или ти шта ќеш овде, кучко једна? Јо, чика, номче, ја мислила упао неки ав. Здраво, чика, трпе. Идем ја, ја заборавила да држите час. Здраво, номче, си нарачал бричење. Ама не реков сега, туку дека ќе дојдам кај тебе. Извор вода. Трпе, до
пази лиантерията, а? Още да търпе! Американецът! Иди се ми още! Забере ли против мене! Решение за сите нас, овој вас имам јас. Ајде, чуваме, ајде. Ти док се ја сакаш Деспина, земја. Како ќе земјаме? Чекеме, чекеме. И ти нам че, ја сакаш Деспина, земја. Ама го сакаш и имотот нејзин. Така е, земи го. Не може! Или се, или прич, секина! Ти, драги номче, ќе ни бидеш кум. Мицо, Пале, брзо да наздравиме за спогодбата. Дајте ги чашите. Чекај, а јас бре, а што ќе добијам јас? Се знае, тезга за на свадба. Thank you.
Nastapija, Despina Suzana Turunđijeva, Mica Marija Muratovska-Naumovska i Lenče Delova, Pale Vesna Ginovska, Dokse Mihajlo Arsenski, Nomče Dadi Angelovski, Klime Milan Firfov i Dimče Meškovski, Trpe Vojkan Jovanović i Anasta Stanovski, Valentino Dragan Spasov, Rafe Zoran Sotirov, Ton majstor Braco Zafirovski, umetnički sorabotnik Milan Firfov, sintesajzeri, dirigent i producent Dimitrije Bužarovski, režija Kole Angelovski.